Удара многу, Мерлинда. Следна организација која што ќе го представи својот проект, односно проектот проверка на информации и идентитети на интернет, е Сдруженијето на граѓани Младинска филмска продукција Creative Aid од Скопје. Оваа организација е насочена кон подобро зајакнување на улогата на младите во општеството преку користење на видеото и креативните медиуми како средство за изразување, застапување, како и општествен напредок. Мартин, дали си тука? Да, дали ме слушате? Да, те слушаме, може да Да, започнете. Добро, јас ќе шерувам екранот, само од, ако може да ми дозволите, затоа што тука пише дека не можам да... Може да ме да направам скрин шер? Да, може. Не, затоа што невозможно е од хостот. Ако може да направите да може да го ширувам скрин. И уште не можам да стиснам Уште шерст. И јас не можам да најдам, ако може да почнеш така, па после у меѓувреме јас ќе пробам да го овозможам тој дел. Добро. Значи, јас сум Мартин Михайлов од Creative Fate, младинска филмска продукција. Во склоп на овој проект направивме проект кој има за цел да придонесе кон зголемувањето на капацитетите на граѓаните и на медиумите при справување со медиумски манипулации преку подобрување на медиумската писменост на граѓаните и на медиумите. Главните активности кои спроведовме беа, односно една главна активност која беше продукција на 10 видеа за 10 алатки, кои користат за препознавање на лажни содржини и идентитети на интернет, а потоа дистрибуција на истите видеоалатки по социјални мрежи и медиуми. Во клоп на овие 10 видеа направивме, мислам, представивме 10 алатки кои овозможуваат проверка на личности, проверка на фотографии, односно автентичност на фотографии. Исто така има дел преварување на проверка на домеин или веб страни. Дел од тие се, ќе ги наборам, rocketreach.com, таа е за преварување на личности на интернет. Потоа има преварување, веб страна за преварување на фотографии, односно податоци на фотографиите, од каде и што е доедено, односно како е фотографирана. Исто така останати некои страни кои се за физички лица пребарување, пребарување на домени преку whois.net, archive.today е веб страна која служи за враќање, односно прегледување на веб страни кои се веќе исклучени, односно изгасени, симнати од интернет. Исто така може да се пребара која страна, односно што било представено објавено на таа веб страна. Исто така и Reverse Image Search, која користи за пребарување на слики кои се веќе објавени на интернет, да се види таа слика дали е користена претходно за нешто и за која цел е пребарувана и објавувана. Исто така и останати некои фотофорензики на фотографии, за дали се направени фотоманипулации или слично. Исто така и people.com, која нуди практично лична карта на одредени луѓе кои се, мислам, со информации објавени веќе на интернет.
Направен исто и креатива за... Се надевам дали можам сега да ширвам. Или се уште не може? Да, може. Гледате сега така? Значи, ова е креативата која беше... Да, се гледа. Да, креативата која беше направена за видеата, а овие се тие 10 видеа кои ги направивме за секоја латка посебно. Видеата беа објавени на повеќе на три портали, односно на три канали. Едниот е соработката со Пина, кои не беа директни соработници за како медиумски покровители за овој проект, беа објавени на нивната веб страна pina.mk, беа ширувани исто така на Facebook и на YouTube. Исто беа објавени на Critic веб страната и на YouTube, исто така и кај нас на Creative Aid на Facebook страната. Видеата од она бројка што ја добивме досега се, значи, онлайн медиуми има 30 објави, исто така и прилози на 20. Прегледите на видеата се над 500 и на Facebook речи има отприлика околу над 2500 прегледи. Така да, од наша страна е тоа. Ако имате некои дополнителни прашања или детали што треба да ги појаснам, слободно. Може да ги најдеме овие видеа на вашата страница и на Critic? Да, може на Critic да се најдат, може на pina.mk да се најдат и да, и на Facebook, и на YouTube, и на веб страните на Facebook, на Pina и на Critic. Таму се објаснети, во видеата се објаснети начинот на користење на алатката и суштината, односно која е потребата од тие алатки. Јас имам едно прашање, Мартин. Дали имате и како ги менаджирате корисниците? Бројка, што им треба, како им треба, дали тоа го следите? Корисниците на... На алатката. Да. Ова не се наши алатки, ова се... Светски алатки кои се користат на светот, достапни се на интернет. Некои може да едно од алатките е прилично длабоко навлегува во информации за луѓето, таа и се доплеќа и се бара одобрение за користење на таа алатка. Меѓутоа сите други алатки што се представени за глобално користење, односно секој може да ги користи, да влезе, да отиде на таа страна и да си ја користи без проблеми, бесплатно. Така да ние немаме информација кој ја користи и како ја користи, само ги представуваме алатките како може да се користат за луѓето да добијат, да дознаат нешто повеќе, односно да имаат алатка која може да ја користат за идентификација на лажни информации, идентитети, фотографии. Добро, благодарам. Дали има некоје друго прашање? Благодарам, Мартин. Доколку нема некои други прашања, јас предлагам да продолжиме понатаму. Следната организација која што ќе го представи својот проект е Контрапункт, која што е здружение посветено на развојот на современите и алтернативните практики и политики во социокултурниот контекст, критичка мисла и граѓанскиот активизам. Фросина од Контрапункт ќе ни го представи проектот Погледни уште еднаш, кој го спроведува заедно со нивниот медиумски партнер Окно. Повели, Фросина. Здраво на сите. Јас сум Фросина. Би сакала да направам шир скрин на презентацијата. Само малку. Се гледа, нели? Да, гледаме. Да.
Добро, супер. Значи, нашиот проект Погледни уште еднаш е проект на Зрежението на Грагане Контраков и порталот за култура Окна. Целите на проектот беа следнева: збогатување на медиумскиот простор со нови, лесно достапни едукативни и информативни ресурси за медиумска писменост на граѓаните, развој на нов креативен пристап за едукација и ангажирање на публиката околу темата медиумска писменост, со која ќе се допре до широка публика, и истакнување на културата како важен фактор за медиумска писменост и критичко размислување, отворање на темата во полето на културното новинарство и потекнување соработка помеѓу културните и медиумските работници за третирање на темата. Сега, го започнавме овој проект бидејќи ги обидовме потребата за формирање на еден богат, разновиден и лесно достапен едукативен ресурс, кој е темата на медиумите и медиумската писменост, ќе ја разгледува попродлабочно и повеќе димензионално, и пред се разгледуваме оваа тема во проектот од културолошки аспект и од аспект на обштествените хуманистичките науки. Истовремено сакавме да ги разгледаме и врските помеѓу културата и медиумите и релациите помеѓу овие две области на поврзаност, преклопување и соработка. Оваа цел ја реализиравме преку креирање на медиумски содржини. Креиравме вкупно 80 медиумски содржини, кои што беа презентирани во рубриката Медиум на Друм во рамки на порталот Окна. Содржините во оваа рубрика беа објавувани секој работен ден во текот на 4 месеци помеѓу декември и април. И се обидовме, многу важен беше експерименталниот аспект на проектот, и се обидовме да понудиме свежа ангажирана перспектива и во формат, и во содржината, и во однос на луѓето кои се вклучени во проектот и така натаму. Прилозите се, значи ова е главната активност, таа рубрика, и прилозите се составени од два дела, од текстуален и визуелен дел гифови. Најголем дел од текстовите се кратки, интензивни, со одредена доза на хумор, па никогаш провокативни. Бидејќи терминот медиум го разбираме во поширока смисла, се обидовме да фатиме повеќе под теми како теорија за медиуми, македонски мислители кои говореле за медиумите, историја на медиуми, поп култура, актуелниот контекст, филмот, книгата, радиото, фотографијата како медиуми, истражувачкото новинарство и така натаму. При тоа клучен беше уредничкиот аспект. Сега со цел рубриката да биде осмислена и заокружена целина со комплетирани подцелини, лесна за навигација, би можела и да, ако се гледа се уште, значи самата рубрика како изгледа и некои од насловите, ова се некои од насловите на почетокот што ги презентиравме. Сега оно што би сакала да истакнам е дека за многу важен елемент ги сметаме теоретските текстове за медиуми, кои што ги издвоивме и со кои што се обидовме да пополниме значена празнина, бидејќи теоријата е многу слабо покриена во медиумите и во други форми, и во форма на книги и така натаму, особено теоријата за медиуми кај нас. И исто така потенциравме некои македонски автори, како Жензифов, Кунески, Цепенков, кои што зборувале посредно или непосредно за медиумите. Дел од овие, дел од текстовите нивни беа, може би, за прв пат потенцирани во овој контекст. Така што со ваквата разновидност обидовме што по-комплексно да одговориме на потребите и интересите на различни типови публика и пред се да понудиме на трајна вредност, еден траен ресурс. Сега, вториот составен дел од овие прилози беа гифовите, како нова дигитална уметничка форма. Ова се дел од гифовите, можете ги погледната, кој што само по себе е експериментална оваа форма и има силен креативен потенцијал. И на тој начин проектот е посредно истражен и популаризира нова дигитална уметничка форма. Тие во рамки на рубриката на различни начини влегуваат во интеракција со текстот, некој го дополнуваат, некогаш го се протеставуваат на него и така натаму. Дел од нив се инспирирани од различни типови од потрадиционалните медиуми, дел од нив се интервенции на, да речеме, сцени од култни филмови и славни
историски фотографии, слики и така натаму, истите ги реосмислуваат и им даваат коментар. Имаат различен степен на интертекстуалност, меѓутоа сите се препознатливи за проектот и препознатливи се за авторите кои што ги создадоа. Интересно е што тие беа и доста дел од читателите беа привлечени токму од гифовите и дел од охрабрувачките коментари се однесува специфично на тој сегмент. И со овој пристап, меѓу другото, се обративме и на помладата публика која што е привлечена од новите дигитални форми на комуникација и уметност. Во рамки на проектот беа изработени видеа кои представуваат онлайн изложбени изработените гифови во рамки на проектот. Сега, освен само малку да излезам, освен овие медиумски содржини, исто така реализиравме и еден настан кој што се одржа во февруари во јавна соба. Таму имавме поканато говорници. Дел од говорници беа Звездан Георгиевски и Бојан Кордалов. И таму особено се обидовме да ги стакнеме тој аспект на соработка помеѓу културните работници, медиумските работници, соработката помеѓу културата и медиумите. И ги разгледавме различните аспекти на развојот на медиумите, новите трендови, појавата на новите дигитални медиуми и така натаму. Така што тоа би било накратко за проектот, повелат ако имате некој прашање. Ти благодарам, Фросина, одлична презентација. Дали имате некои прашања? Одбегледно, јас ке бидам дежурниот прашувач. Фросина, како ја анимиравте публиката и како измеривте интересот, колку ви беа присутни, што е со активностите, кој е ефектот? Ефектите ме интересираат многу повеќе од она што сте го сработиле, во смисол квалитативно, бројност, квантитативно, пардон, и квалитативно, што е се променето со вашата активност или унапредено. Во однос на анимирањето на публиката и мерењето на публиката, значи посетеноста на прилозите ја измеривме преку статистиките Google Analytics и интерната статистика на окна. И исто така, значи тоа исто така не потенцирав дека голем дел од, односно дека сите содржини беа исто така промовирани преку социјалните медиуми, тоа преку повеќе страници, преку страниците на организациите кои што го спроведуваат проектот. Предца и преку посебна страница формирана за рубриката на проектот Медиум на Друм. Така што ги следавме посетеноста преку сите тие канали, кои што нели клучно не беше посетеноста на самата рубрика директно. Во однос на анимираноста па добивме ние значи гифовите, кога ги осмислувавме како дел од овие содржини, ги осмислувавме токму за да можат, бидејќи ги видовме како форма која што е приспособлива и лесна за користење за споделување преку социјалните медиуми, значи тие се осмислени токму да функционираат засебно од текстовите. И впечатокот беше дека побудуваат солиден интерес, имаше доста споделувања токму на овие визуелни содржини. Така што анимацијата одеше токму преку реакциите кои што публиката ги имаше директно преку содржините, значи кои што ги објавувавме, и интересот особено се истакнуваше преку коментарите кои што ги добивавме од нашите читатели. Особено во однос на ефектот, мислам дека самите содржини ги пополнуваат тие важни празнини што ние ги увидовме и во истражувањето на нови форми на комуникација со читателите, нови форми на презентирање на информациите и во покривање на темите кои што ги избравме, кои што сметаме дека се доста слабо покриени во нашиот контекст. Во ред, дали има друго прашање?
Добро, тогаш да продолжиме со нашата следна организација, односно регрантистите од североисточниот регион, Центарот за аудиовизуелни уметности. Мисијата на оваа организација е партиципативно развивање на културни политики за потекнување на развојот на уметноста, образованието, јавните комуникации, како и поддршка на нови креативни индустрии за популаризација на културните потреби во заедницата. Жаклина од Центарот за аудиовизуелни уметности ќе ни го представи нивниот проект медиумско описменување за критичен младински став. Повели Жаклина. Жаклина, дали е тука? Јас не ја гледам, веројатно исклучена. Не ја гледам ни јас. Тука е само што не е мутирана. Жаки, вклучи микрофон, те молам, не се слушаш. Жаки, не се вслушаш, немаш микрофон вклучен, пишува дека си мутирана. Бидејќи си тихост, Александра, вклучи го микрофонот. Еве, сега ме слушате? Да, да, сега веќе да. Да. Зашто сите ми се изгубивте, учесници, после презентацијата. Окей, дали ја следите, го шерував нашиот... На презентацијата, дали се гледа? Не се гледа. Обиди се повторно. Ајде да видам. Зашто не се гледа? Не знам, ми се изгубивте сите. После презентацијата на Фросина и вес нема никој. Кај мене? Ќе се обидам повторно да се вклучам, ако не да оди некој друг. Добро, почни без презентацијата, па може би умеѓу време ќе се уклучи. Само момент. Еве, кај ме не се гледа презентацијата, не знам со што не се гледа. Значи, како што го во овој североисточен регион беа опфатени обштините Крива Паланка, Кратово и Ранковце, односно целна група ни беа 80 млади од 9-то одделение и тоа од основните училишта Јоаким Крчовски од Крива Паланка, Илинден, исто така од Крива Паланка, Кочо Рацин од Кратово и Христијан Тодоровски Карпош од Ранковце. Општа цел ни беше креирање на критичен став и младински активизам за позитивни обштествени промени кај младите ученици од основните училишта од овие три општини, а краткорочни цели јагнење на свеста кај младите за препознавањето на лажните вести, селекција на медиумските пораки преку интерактивна едукација, стекнување на вештини за критичко и креативно изразување, преку нивно вклучување во изработка на информативни и едукативни содржини за медиумска писменост и градење на капацитетите на младинскиот активизам за позитивни промени. Беа вклучени повеќе активности, меѓу кои битни не беа анкетите за медиумска писменост и заштита од интернет злоупотреби, правени пред и по едукација на младите за време на работилниците, а резултатите беа прикажани преку три изработени инфографици. Истовремено беа одржани 4 интерактивни работилници за медиумска писменост, 4 едукативни работилници за сигурност и безбедност на интернет, изработени 14 едукативни прилози за медиумска писменост, графички обработени, и 10 кратки видео пораки исто така за медиумска и дигитална писменост. И со оглед на корона кризата беа спроведени 4 онлайн младински акции за дигитално образование и јакнење и јавен настап и јакнење на самодовербата кај основците, она што се покажа и како потреба за време на
корона кризата, овие акции не беа планирани онлайн, меѓутоа моравме да се прилагодиме и овие два проблема, дигиталното образование и несигурноста на основците при јавните настапи, посебно во вака онлайн комуникации, се покажа како приоритетни потреби и предизвици со кои треба да се работи во овој период. Како резултати издвоив неколку побитни, тоа значи дека се обучени 80 основци од 9 одделение. Основците го зголемиле знаењето за медиумска писменост за 29%, дури 74% од учениците препознават што е медиумска писменост по спроведената едукација, за разлика од почетокот каде што ниту еден од нив не можеше да дефинира што е медиумска писменост. Сите основци почнаа да препознаваат одредени новинарски жанрови, иако не знаеа што се тоа новинарски жанрови, и основците го зголемиле своето знаење за дигитална писменост за 71,75%, а тоа се однесува во оглед на пред се не толку на дигиталните вештини и користењето на дигиталните алатки, колку на повеќе на позитивното добро однесување на интернет, основните правила во таа онлайн комуникација и емпатијата, потребата да бидат емпатични и да бидат вклучени, инклузивни на начин кој што одговара. За сите проектни активности исто така беше креирана и Facebook страница на проектот каде што може да се најдат сите проектни содржини. Постигнување вака сумирано, може да кажеме дека имавме вкупно 8 работилници со 181 учесник, се извинувам, и 20 едукатори, 6 јавни настани со 98 учесници, од кои 34 ученици, 18 граѓански сектор, 29 државни и локални институции и 3 медиуми. Објавени се 51 прилог во медиумите, пред се тоа се во онлайн медиумите, како и на страницата на проектот, медиумскиот партнер и други медиуми. И вкупно имаме 7767 прегледи на проектните содржини. Сега тука имаме некои како фотодокументација, кратко и од едукативните прилози од видеома, не знам зошто не можам да се вклучам. Сакам да забележам дека ние нотиравме одредени слабости, посебно за североисточниот регион. Верувам дека се однесува и за другите региони, без разлика на тоа што Скопскиот регион далеку поразвиен регион. Како слабости се нотирани, значи тоа што 80% од учениците следат само забавни содржини, а само 20 едукативни информативни содржини. Само 33% од анкетираните одговориле дека се сретнале со медиумската писменост во образованието. 67% смета дека медиумите малку влијат на нивните ставови и не прават разлика помеѓу веб страница, социјална мрежа, медиум. 93% не знаеле што е инклузивно, 73% што е емпатија. Околу 85% не ги знаеле основните правила за добро однесување на интернет, а речиси 39% од нив се соочиле со интернет опасности. Додека истото 83% одговориле дека другите знаат што тие прават на интернет, тоа биле пред се другарите, и еве на крајот контрадикторно еден заклучок што доаѓа од нивното анкетирање, дека 87% одговориле дека интернет им помага во учењето, додека 67% смета дека медиумите не влијаат на нивните ставови и дури 80% дека следат само забавни содржини. И како предизвици, ние во наредниот период ги издвоивме, значи ковид кризата мора да се менува начинот од видот на спроведувањето на акциите за медиумска писменост, ниското ниво на медиумската писменост, која навистина мора да биде зголемено, недостиг на локални и регионални медиуми во овој североисточен регион, навистина тоа е најголем проблем, така што младите ниту можат да бидат директно вклучени, ниту учесници, ниту да имат некој поблизок пристап до медиумите. Потребата од дигиталното образование се разбира за сите нас е многу важна и еден многу битен проблем, тоа е несигурноста при јавен настап. Многу тешко ни одеше комуникацијата со младите да ги вклучиме, посебно во овие онлайн вакви средби.
и многу, имавме стварно многу малку одзив, многу голем отпор пред се заради нивната несигурност, страв, срам, заради тоа се одлучивме една онлайн акција да биде насочена токму кон јакнење на самодовербата при јавниот настап, знаејќи дека во наредниот период во пост-ковид ситуацијата ќе имаме онлайн образование. Толку би било од мене. Благодарам, Жаклина. Јас имам едно прашање. Вие споменавте за анкетата. Дали може да објасните дополнително на колку испитаници сте ја направиле, која ви е клучната демографија? Да, на учесниците во проектот, тоа се 80 ученици од 4 средни училишта, како што кажав, Јоаким Крчовски, Илинден од Крива Паланка, Христијан Тодоровски, Карпош од Ранковце и од Кратово Кочорацин, тоа се ученици од 9 одделени, сметовме дека нели тие се некоја повозрасна група која преминуваат во средно образование и целта ни беше да видиме колку се медиумски описменети, колку ги користат медиумите. Најдовме на поразителни резултати, многу мал дел од нив знае што е медиум, например, не знае кои се дневни вестници постојат, не знае што е интернет страница, многу малку познава веб страници, например, каде што може да се информираат вести, настани, информации. Дури веќе не користат ни Facebook, главно користат Instagram и TikTok, каде што можат само да кликаат, да лайкаат, шо правите, гледаме фотографии, слушаат музика, YouTube користат, инаку вака информативни, едукативни содржини многу малку. Додека кај опасностите и заштитата од злоупотреби на интернет, малку подруга беше ситуацијата, иако не знае основни правила како што треба да се однесуваат на интернет, што треба да се... Сепак знае дека лозинката не треба да ја даваат на, нели, на другите, да не разговараат со непознати, така малку беа во тој дел по... да кажам, едуцирани, додека медиумската писменост беше на вистина, резултатите беа поразителни. Не познава ни еден новинарски жан, редко кој од нив. И мислам дека потребни се многу повеќе работилници за да можеме да се подигне нивото на медиумска писменост. Не се доволни овие работелници, нели поедна за работелница за медиумска и дигитална писменост и треба да се почне може би и од самите наставници и тие да бидат едуцирани повеќе да ја применуваат медиумската писменост во образовниот процес и заеднички некако да делуваат на подигањето на нивото на медиумската писменост. Јас имам едно прашање, Александра, доколку дозволуваш? И како? Жаки, бројките се импозантни за она за кое што го зборуваш во делот на опфатот и постигнувањата. Мене ми интересира, бидејќи говореше со многу екзактни цифри, проценти, дали тоа значи дека вие направивте еден вид тестирање пред да почне проектот и потоа ги тестиравте повторно сите вклучени ученици? Да. Да, пред едукацијата и после едукацијата. Сега ова интерно не мора, не знам дали некој друг би бил заинтересиран, ама мене ми интересира доколку е можно да ни пратиш, мене и на Александра, било каков графикон околу овој тип анкетата пред и потоа, прашањата и така натаму. Може би и нам, а може би верувам и на другите грантисти ке ги интересира начинот, токму на тоа, начинот на мерење, квантитативното и квалитативниот дел во тоа како сте ги измериле резултатите пред и потоа во делот на обуките и подигање на свеста и на знаењето на вашите, на вашата целна популација за медиумска писменост. Толку од мене, фала. Фала, овие се објавени, инфографиците се објавени на посебната страница на проектот cards.mk, Центар за аудиовизуелни уметности, а ги имаме, значи, инфографиците, ги имаме и прашалниците, ако сакате примероци од прашалниците. Добро, тоа за мене и за Александра, верувам, би било по-корисно колку за другите, не знам, ако има интерес, потоа ќе ги споделиме и со другите. Инфографиците?
Или прашалниците? Инфографиците и прашалниците, посебно до мене и до Александра, би те замолила. Добро, во ред, Вики, договори. Благодарам. Жаклина, има ли останати прашања? Доколку нема, јас сакам да прашам дали има некој тука од Diversity Media да се пријави. Очигледно не. Најверојатно нема никој. Знаете, јас сум Александра, заврши или? Повели. Она што мене ме интересира е, бидејќи гледам овдека луѓе кои што се и од не се сите од цивилен сектор, туку присутни, ако не се лажам на ова, на овај состанок денеска, има и од општините. Она што сакам вас од Рома Прогрес, Жаклина, посебно која работите со локални заедници, е следново. Како ги вклучувате локалните, локалните јавни институции? Овдека пред се мислам на вклученоста не само на општините, туку и на подрачните единици на Бирото за развој на образование, со оглед на тоа дека за да влезете во едно училиште и да спроведувате било каква активност, вам ви е потребна дозвола од општината или од Бирото за развој на образование. Кои се реакциите од страна на овие представници и има ли можност овој тип на активности да продолжат и во идните учебни години, односно да продолжи опфатот на младите од следните генерации за медиумска писменост? Жаклина, сега повеќе кај тебе се фокусирам, затоа што кај тебе постоја и конкретни податоци, 9 одделение, толку ученици од тие школи. И беа ли вклучени општините, ги осознаа ли тие овие податоци, овие состојби? Има ли простор да овој тип активности со оваа генерација 9 одделенци да продолжи, нели, бидејќи вие со предходната работевте? Колку има кајнив интерес за овој тип активности и да се вклучат, но и да ви помогнат вам на невладините организации за да продолжите со овој тип активности? Значи, вака, на вистина... Ме слушате? Да, те слушаме, да. За медиумската писменост имаше многу позитивни реакции, пред се и од општините, меѓутоа и од образовните институции. Многу беа заинтересирани. Ние тоа малку, нели, околу начинот на влегување во школите, дозволите. Го направивме со општините, затоа што ако се оди преку Бирото за развој, долга е постапката, немавме време, со согласност на општините ги информиравме, дадоа согласност со општините и од образовните институции. Морам да кажам дека со општините, посебно еве со општина Крива Паланка е тука и општина Ранковце, секако имаме многу добра соработка. Еве денес ни е вклучена советничката за образование во овој настан. Дури градоначалникот учествуваше и тие учествува како општина во голем број на промотивниот настан, зедоа учество во промоција на проектот. И навистина има интерес. И кај наставниците ни ги бара презентациите за да продолжат, нели, тие да ги применат кај учениците. Има интерес, би сакале да, мислам би, секако би наишле и на понатамошна соработка, доколку има, нели, некоја нова друга активност. Меѓутоа, мора да се работи многу повеќе со децата. Затоа што почнуваме со нив од почеток и морам малку и по-сериозно, го спомнав тоа и на почетокот, дека малку е поедна работилница, треба малку како некоја, како да не речам, некоја медиумска школа баш би, да биде изберена некоја група и да се работи со тоа. Додека пак мислам дека во средното образование веќе би можела да се формира една таква група и да има многу поголем број на заинтересирани кои би се вклучиле во изработка на медиумски продукти. Малку овде не исече, значи, корона кризата, многу тешко се комуницира вака онлайн со децата. Друго е со физичко присуство, со непосредни контакти, со заедничка работа. Вака бевме, нели, малку ограничени, одалечени и децата беа во еден хаос, да не кажам, со онлайн образованието и тие не знаја каде што поправо, што да прават. Тешко се привикнуваа на онлайн комуникација.
Меѓутоа има простор, само треба да се работи, тоа што кажав, повеќе значи со нив треба да им се посвети поголемо внимание на оваа тема и заедно со наставниците да се работи. Да бидат повеќе ангажирани и наставници и професори, додека во средното образование мислам дека ќе има заинтересираност и подобро ќе се снајдат. А дали веќе имате првични контакти за вклучување на овој тип активности во средно образование? Па размислуваме да продолжиме со проект, доколку има нели шанси, гледам и на МИМ има нешто објавено, некој повик, размислуваме со да се вклучиме во средното образование доколку најдеме нели најдеме на поддршка. И од донатори и од средното секако не верувам дека ќе има нешто против. Баш би сакале да. Меѓутоа малку е сега и со дигиталното образование, со онлайн наставата, како ќе бидат спроведени активностите. Малку и тој момент е, така да не кажам, проблематичен. Па добро, можеби ќе се надеваме на второто полугодие пролетната состојба. Да, или со почитување на препораките со така со помала група, со помали групи да се работи. И јас би те замолила, Жаклина, доколку имате и доколку добиете одобрение или нов грант од друг донатор за продолжение на вашите активности, посебно доколку започнете нешто во средните школи низ Крива Паланка и во општините кај што работите, доколку има, да не известиш и да ја споделиш таа информација со нас, да ни ги кажеш и активностите, доколку кој сте конкурирале кај МИМ, ви посакувам многу среќа. Се надевам дека во МИМ ќе го прочитаат ова што вие го работите на вистинскиот начин. Од мене, јас веќе нејам веќе прашања, мислам, дежурен прашувач. На вистина, доволно беше. Хала. Па еве на крајот, ако нема некој друг, јас би сакала да кажам огромна благодарност до Метаморфозис и до Евротинг, односно до целиот проект Критинг, кој што на вистина ни нуди многу значајни и многу полесни ресурси за да можеме ние да работиме на планот на медиумската писменост. Мислам дека без вашата поддршка и она што го имате како можност, како ресурс да го црпиме ние од вас и да го примениме, се извинувам, директно во нашата работа, не би можеле ни да постигнеме резултати. Затоа што многу сериозно, темелно и развивачки работи Критинг на овој проект. Добро. Александра? Па тоа е тоа од мене. Благодарам, Жаки. Ви благодарам, Фросина, Мартин и Мерлинда, за вашите презентации. Доколку немате останати прашања... Јас би сакала уште нешто, само ако е можно овдека гледам... пријавени, односно за присутни неколку луѓе, би сакала да им се заблагодарам на тие што се веќе присутни, со кои што не се знаеме и не можам да ги прочитам за познати. Она што исто така ме интересираше, предпоставам дека има луѓе овде и од медиумите на овој вебинар денеска, од оние онлайн. Да, имам ја и... Кумановски муабети, колку што можам да видам, да. Дали имаат некои нивни искуства во овој дел, во комуникацијата, кој што би можеле да ги споделат, може би во комуникацијата со и со вас како невладини, но и со публиката нивна читателска во тоа што што се направиле и как, кои се нивните нивните научени лекции, да ги наречам, од соработката со вас. Ако ги имаат, ако ги немаат, никому ништо. Еве, ја би можел нешто да кажам. На медиумскиот партнер. Оливер Арсовски од медиумскиот партнер Абенджија. Речеме, искуствата се убави од овој проект со учениците од 9-то одделение и децата беа пресрекни од тоа што го работеа и што научија. Е сега доброто е тоа што и сите тие ученици сега доаѓаат во средните училишта, така да дел од тие ученици ќе бидат присутни во нашето училиште во Кратово.
Ја сум и професор во исто време во гимназијата, така да веќе дека ќе продолжат да учествуваат во вебинарската секција во училиштето, на тој начин и дополнително ќе учат за медиумската писменост. Јас со дискусија од претходните години, а и сега тоа планирам пак да го направам, не само што ќе учат да препознаваат лажни вести, туку и ќе учат да креираат вистините вести, односно статии, и сите тие ќе може да ги објавуваат, како и досега што објавувале, на мојот веб-портал, така да на некој начин веќе ќе почнеме и да креираме потенцијални новинари, кои што во иднина би можели да се занимаваат со таа професија. Добро, ви благодарам. Ова беше, да речам, некој поучна работа, кај вас имате мултитаскинг во делот на професиите, така што можете да ги и во вашите ангажмани, господин Арсовски, така што можете да ги следите веројатно и движењата на младината во вашиот регион. Здраво. Здраво, повелете, вие сте? Ирина Белешковска, дописник да. За МИА од Крива Паланка, инаку соработник, колешки бевме со Жаклина порано, таа си отиде од новинарските води, ама еве, со искуството што го има стекнато низ целиот незин долг работен стаж, предпоставувам дека ова беше идеален проект на кој што може да се посвети, да направи нешто директно за заедницата, или за да со ваквите проектни активности ги поттикнеме младите не само критички да размислуваат и да се описменуваат новинарски, туку и да поттикнеме можеби иницијативи да се направи нешто. Крива Паланка, например, за жал нема освен општинскиот веб портал, кој што го менаджира локалната самоуправа, нема медиум. Нема пишан медиум. Јас сум, како да кажам, новинар во фаза на реликт више, бидејќи сум единствен новинар во моментот од Крива Паланка. Тоа е страшно повеќе, како да кажам, штета за заедницата од колку што е за мене. Ваквите проекти кои работат директно со младите се далеко од потребни и мислам дека вие можеби како организација би предпоставувам треба да направите напори и можеби веќе размислувате на тоа поле. Да продолжите со активностите од пониска возраст кај децата, не мора 9-то одделение веќе. Од 7-мо одделение нагоре, мислам дека треба, бидејќи навлегуваат лабоко во водите на социјалните медиуми, на читаат лажни вести и се останато, не знаат со што си имаат работа. Предпоставам, Жаки, во се оно што го кажа, кога рече дека не знаеле ни новинарски жанрови, ни ништо, значи, децата се научени да восприимаат, како да кажам, фотографска меморија веќе се развива, не се развива на адлабинска меморија кај дечињата. И за жал, препознавањето на тоа што е што и што е вистина, што лага, мора да биде круцијално, може би и да се размислува, да биде како проект кој што ќе им дадем опција во текот на подолг временски период, месеци, да го работат, бидејќи новинарски секции, не знам колко екзистират. Колегата од Крато го рече дека ветиле учениците ќе се пријават во новинарска секција, ама доколку би се восстановиле повторно како нешто, изборен предмет или останато, би било супер. Бидејќи со овој проект сигурно веќе е зачната една ново поглавје во се она што може понатаму да се работи. Направена е добра подлога, бидејќи сработиле видеа, рече Жаклина, значи беа сработени, останати други прилози, проектот беше сосема видлив, значи јас во заедницата успеав, имав можности да слушнам и да видам за проектот и гледав со како фелан работеа учениците, значи треба само да им се даде можност, предпоставам. Ако работат со вакви професионалци, не може и да нема резултати. Тука мислам за било каква идна работа, првенствено мислам дека ќе би биде клучна општината и луѓето од Бирото за развој на образование, барем за вклучување на вонкурикуларна активност, медиумска писменост, а потоа се знае како оди. Тоа е затоа што тоа е најважно, ако
Во нема, ако не го дели истиот став со вас, Бирото за развојно образование и подрачната единица, кај вас? Ние немаме подрачна единица на Биро за развој. Јас колку што мислам, не знам од општина Јасминама, немаме подрачна единица. Не, нема, нема. Значи, во рамките на општината... Мислам, дека сме во рамките на Куманово, да. Аха, добро. Во рамки на Куманово тоа. Па ете и во целиот овој проект претпоставам дека се испоставило можеби како слаба страна на на се што ние сме како дел од целиот овој североисточен плански регион. Значи јас сум дописник за Куманово, Кратово, Крива Паланка и Ранковце. За Крива Паланка, Ранковце се извинувам и Кратово. И сега не може да бидеме во под иста капа. Немаме медиум. Имавме локален медиум, имавме нема радио, значи Крива Паланка нема радио, Ранковце нема радио, нема телевизија која што покрива во овој район. Останати сме сите на еден дописник за говорам за електрон за овие електронски медиуми телевизии. Имаме дописник од за МТВ и за Канал 5 кои што се од Куманово и тие немаат интерес вакви локални проблеми да направат активности за. А, се исклучивте? Да, се исклучивте. Националните медиуми некоја компања, која што ќе допустат локално ниво. Тука јавниот сервис ја има таа обврска кај комерцијалните национални медиуми не може да се влијае, но ова за која што говорите е работа на националниот сервис. Порано има емисии за секоја општина, каде што се споделува искуствата и се споделуваше животот во општините со целата нација. Благодарам за во секој случај за се што кажавте. Можам да кажам нешто за проект бидејќи честа е моја. Фала ви. Александра, толку од мене јас веќе нема да поставувам прашање, еве ветувам свечено. Во реч, дали има некој друг нешто да праша? Нешто да додаде, нешто понатаму да продискутираме? Па мислам дека многу е битно, ајде да не ја одолговлекуваме, ама мислам дека е многу битно она што го потенцираш Ирена, тоа што ние немаме во североисточниот регион медиум и затоа што практично младите не знаат што е медиум, немаат представа. Друго е кога има медиуми, па тука е близкоста, па одат, па прават емисии, или учествуваат, посетуваат, доаѓаат медиумите кај нив во училиштата, присутни се, навикнати се на тоа. Многу е вака, абстрактно е, тоа е за нив медиум нешто, да не кажам, непознато. И неинтересно, затоа и некој интерес. Да се вклучат, да прават вести, да прават прилози, да истражуваат на интернет, нели, анимации, аудио, видео, пораки, било какви сега да работат. Тука треба навистина поддршка некоја, мислам тоа е нели на генерално ниво политика на влада на држава за поддршка на развојот на локалните медиуми. И она што го има во Куманово како поголема општина, тоа е медиум, главно порталите, медиум еден човек. Евентуално двајца, ама речи се еден човек, затоа што не може да обстанат, работи еден човек и е насекаде. Значи, треба проекти со многу поголема поддршка за локалните медиуми, за да се развиваат и да вклучуваат повеќе млади. Толку од мене, скриншот. На крајот се. Успеав и презентацијата да ја покажам, ете си се ние учиме, дигитално се описменуваме. Супер. Да, на жалост, навистина, јас имам таков впечаток дека ситуацијата е таква не само во североисточниот регион, туку може би и насекаде во државата, сега во различен степен, меѓутоа тој тренд е насекаде присутен, особено кај младите луѓе, и дека навистина ваквите
проекти за подобрување на медиумската писменост и комуникацијските вештини, како и дигиталната писменост кај младите се навистина важни? Да. А исто и тие проекти треба да прираснат и на ниво на политики, нели да се направи една целосна промена? Да, во образованието. Така. Се надевам дека ќе успееме. Здравје. Да имаме вред. Тогаш јас еве да започнам повторно, да ми се со благодарностите, да ви се заблагодарам на сите. Благодарам Жаклина, благодарам Просина, Мартин, Мерлинда за вашите презентации. Мислам дека одлично ги представивте проектите, како и целите кои што ги исполнивте и како несовте во вашите средини преку овие проекти, како и со поддршката на медиумските партнери. Сакам да се заблагодарам на сите кои што сте бевте присутни и ја следевте ова дискусија, како и презентациите на нашите грантисти и благодарност до Виолета што се вклучуваше и што не направи сите да бидеме поактивни и повеќе да партиципираме. Толку од мене. И посакувам убав ден, па се гледаме утре повторно во исто време од 11 часот каде што ќе има презентација на грантистите од Поволжскиот регион. Поздрав. Поздрав и од мене. Благодарност за сите учесници. Пријатно.